18 граѓански организации од државата се здружија во борба против корупцијата, формирајќи заедничка платформа. Дел од нивните активности и заложби за поттикнување на граѓаните да пријават корупција, тие денес презентираа во Штип. Колку граѓаните знаат за корупцијата? Па, мислам дека се доста запознаени, веќе и препознаваат дури оние најмали облици на корупција, што честопати има граница дали се смета за корупција или не. И мислам дека се почесто имаме пријави за корупција, бидејќи граѓаните сакаат да функционираат работите онака како што треба. И граѓаните, значи, доаѓаат со свои претставки, значи, може лично кај нас во канцеларија да дојдат, може преку телефон или на други начини има поставени на нашата веб страна, преку кој може да пријават корупција, но се почесто има граѓани кои се решени некои работи да ги пријават и веќе да не се кријат одредени типови на корупција во областите што ги имаме кај нас. Најчесто за побарано мито за одредена услуга да се направи, најчесто се тие случаи на корупција.